Овој топловоден систем, кој што беше планиран уште пред 40 години, го спроведуваме за само 2 години и согласно динамиката која што треба да се спроведи во 2025-2026 година, во градот Битола треба да стигне топлинската пара од рек Битола и конечно, после 30 или 40 години, градот Битола да добие организирано топлинско грејење со пареата која што ќе биде произведена во рек Битола, потоа дистрибуирана низ овој топловоден систем, со постаниците кои што ќе ја подгреваат таа пареа и конечно граѓаните на Битола да добијат еколошки подобар енерген за загревање на своите домови.